Добро утро. Денеска во рубриката Жените го вртат светот, наша соговорничка е Драгана Каревска, програмска раководителка од организацијата ХЕРА. Драгана, ви благодарам што се вклучувате во овој утрински брифинг. Сакав малку да поразговараме за некои аспекти кои што се отворија и со вчерашниот 8-мартовски традиционален марш, кој што го организира платформата за родова еднаквост. Тоа е 5-ти поред марш. Имено активистите, барањата на активистите, пораките, транспарентите беа прилично жестоки и директни, насочени кон институциите, кон надлежните институции кои треба да постапуваат кога се работи за заштитата на жените жртви на родово базираното насилство. Точно, токму така. Вчерашниот марш по повод 8 март беше местото каде што активистките фактички символично донесоа присуда за институциите на системот кои упорно не постапуваат по поднесените пријави за родово базирано насилство, упорно не го расчистуваат случајот јавна соба и не ја подобруваат целокупната системска поддршка која треба да ја довеат всушност преживеањето од родово базирано насилство за нивно целосно закрепнување и безбедно функционирање во општеството. Виновни ги најдовме сите оние кои што имаат моќ, одговорност и ресурси да обезбедат достоинство, правда, безбедност и заштита на личната сигурност и животот на жените и девојките, не го прават тоа. Виновни се сите кои што се должни и платени да обезбедат услуги и поддршка на жртвите, за да преземат контролата во сопствените животи и сите оние кои што помогнале во обстојување на криминалот. Значи, на овој вчерашен марш му предходеше протестниот марш како револт кон непостапувањето по случајот јавна соба и 2 пресконференции пред двете клучни институции, МВР, јавното обвинителство. На овие пресконференции јасно беа упатени барањата, кои што всушност ги повторивме и вчера. Тогаш на тие пресконференции символично беше даден рок до 8 март за овие барања, секако без очекување дека ќе се заврши до овој датум, но очекувавме дека ќе почнат дел од активностите, дека ќе видиме некакво поместување. За жал тоа не се случи. Така Добро. што не знам, остануваме понатаму да ги следиме институциите да видиме дали нешто од ова ќе се помести во иднина. За барањата на платформата за родова еднаквост неколку пати сме говореле и овде во ова студио. Меѓутоа, меѓу останатите барања кои што ги имате, тоа се дека да се вклучи ова сексуално вознемирување на интернет во кривичниот законник. Па дали би можеле да го објасните ова, Драгана? Да, тоа е едно од барањата, од една цела листа барања и препораки, затоа што ние цело време, значи, постојано правиме анализи, правиме напори да дадеме поддршка, да се зајакнат институциите, постојано се носат закони, подзаконски акти, стратегии, стратешки документи, меѓутоа не се постапува по нив. Ова е едно од барањата кои што мислиме дека дефинитивно треба да биде внесено во кривичниот законник како посебно дело по кое што треба да се гонат сторителите и мислиме дека ќе даде посебна заштита и сигурност на жртвите токму на ова кривично дело. Всушност, нашата земја има ратификувано Истанбулската конвенција, која што е конвенција на Советот на Европа за спречување и борба против насилство врз жени и семено насилство. Го донесовме законот за спречување и заштита од насилство врз жени и семено насилство, така што ова наше барање во линија на сите овие новини кои што се во нашето законодавство и кои што се во насока на комплетно регулирање на оваа материја и нудење на некаква заштита и сигурност на жените, девојчињата на кои што ова им се случило. Сега, вчера, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, обраќајќи се на форумот на жените од СДСМ, најави формирање на посебно тело при министерството, во кој ќе влезат различни полициски структури, од судот, потоа представници на граѓанскиот сектор, кој што ќе представува, како што рече министерот, своевиден линк за брзо реагирање, санкционирање и превенирање на овие појави. Каков е вашиот коментар за ова? Ја секако дека го поздравуваме сето тоа, поздравуваме оваа иницијатива, одлично е
заложбата да се вклучат сите чинители, да се овозможи некаков координиран пристап, мултисекторски пристап, каде што сите чинители можат да се вклучат за подобрување на состојбата. Но што имат од тоа во моментот оние кои се наоѓаат во акутна состојба на секојдневно насилство, што со нив? Како што кажав, постојат политики, постојат закони, постојат подзаконски акти, значи по кои што може да постапуваат институциите. Може нормално паралелно постапување за овие акутни состојби на насилство и понатаму подобрување на состојбата и таков мултисекторски пристап. Сега која не сме го виделе конкретниот предлог. Да, тоа е за вчерашните изјави од политичари, министри, директори на институции, слушнав многу околу оваа подобрена клима, донесени нови законски решенија, стратешки документи, све е тоа одлично, меѓутоа имплементацијата речиси да не постои. Не ни требаат закони ако не постапуваме по нив. Декларативно кој да го прашат од министрите ќе ви кажа дека е на иста линија со нас, секако дека ние сме тука да поддржуваме понатаму. А меѓутоа сега на потек се тие. Мора да постапат по пријавите и да понудат разрешување на случаите, особено на случајот јавна соба. Истовремено државата мора да инвестира во отворање на специјализирани сервиси за поддршка на жртвите, тоа во сите региони низ Македонија, не само во Скопје. Хера 7 години работи го раководи првиот семеен центар кој што е единствен таков специјализиран сервис за давање психосоцијална поддршка на жртви, деца и сторители на насилство и правна помош. И можам да ви кажам дека во изминативе месеци особено е покачен бројот на оние кои што бараат помош и поддршка. Сето ова институциите се должни да го поддржат, значи да инвестираат во отворање на што повеќе вакви сервиси. Должни се да постапуваат за да ги охрабрат жртвите да пријавуваат насилство, зашто во моментот исто така е многу ниска стапката на пријавено насилство, затоа што едноставно немаат доверба во институциите на системот. Имаше исто така во рамките на ова претходниве недели кога се подготвувавме за маршот и кога повикувавме на масовна поддршка, споделувавме изјави и сведоштва на жени кои што пријавувале насилство. Невидени се, мислам, шокантни се изјавите и одговорите кои што тие ги добивале во институциите на власта, првенствено во полицијата, таму каде што тие ги пријавувале. Едноставно постои непрепознавање на родово базираното насилство, постои пропуштање, непостапување. Сето тоа мора да се регулира, мора да се постапи по тие пријави, мора да се дојде до некаква завршница. Да, Драгана, ви благодарам многу што на ова блиц јавување, времето ни е кратко, сепак ќе се вклучиме повторно за да видиме докаде работата ви се разбира ги на секојдневна база ги следите институциите кои треба да постапуваат за овие криминални дела всушност. За сега ви благодарам и ќе се слушнеме пак. Ви благодарам и вам. Пријатно. Пријатно.